Штипската клиничка болница преку програмата за меѓугранична соработка Македонија-Бугарија бара европски пари за два проекти. Директорот на клиничката болница Штип Ален Георгиев вели дека проектите се аплицирани во соработка со Центарот за развој на Источнопланскиот регион и се однесуваат за реновирање на инфективното одделение и набавка на апарати за физикална терапија. Едниот проект се работи за реконструкција на инфективното одделение. Тоа е проект тежок отприлика 140.000 евра, кој се надеваме дека ќе го добиеме, и таа зграда која што ќе остане надвор од објектот на новата клиничка болница која што се гради, да ја реновираме и да иде како што треба. Во моментот во зградата на инфективното одделение, која е градена за да ги задоволи капацитетите на пациентите за целиот источен регион, е сместено и одделението за неврологија, кое, како што вели Георгиев, ќе биде преселено во новата зграда на клиничката болница. Вториот проект е за набавка на апарати за одделението за физикална терапија Кежовица. Тоа е проект во вредност од 20.000 евра, кој што очекуваме да го добиеме, со кој што комплетно ќе смениме комплетната медицинска апаратура која што сега има на физикалната терапија и која што не е баш во најдобра кондиција, меѓутоа се надеваме дека ќе успееме да го добиеме овој проект, така да и таму да успееме да набавиме на медицински апарати. Штипската клиничка болница, но и општините, јавните претпријатија и останатите државни институции од источниот регион, резултатите од аплицирањето за средства од програмата за меѓугранична соработка Македонија-Бугарија ќе ги знаат за два месеци.